Юбилейна пета международна научна конференција во организација на правниот факултет при Универзитет Гоце Делчев во Штип. На конференцијата се присутни околу 70 гости, со тоа што конференцијата имаше добиено повеќе трудови кои го најдоа своето место во печатените електронските изданија на зборниците. Авторите, односно учесниците, ќе зборуваат на 4 различни теми: право, политика, општество, медија и комуникации. Со тоа што новина за ова јубилејна конференција оваа година е новата секција, секција на млади истражувачи, каде што имаме 15 учесници од Република Македонија, тоа се студенти на постдипломски и на докторски студии, два учесници од Република Бугарија, односно студенти на докторски студии. Така да тоа е новина по повод јубилејната конференција. Конференцијата ќе се одвива во 5 различни панели, како што веќе кажав, во просториите на правниот факултет, а свое учество ќе земат учесници од некои различни држави. Односно, имаме учесници од Русија, од Полска, од Србија, Бугарија, Босна и Херцеговина и секако Република Македонија. Ли имате некој излагање? Да. Значи, јас ќе се јавам како излагач во последниот панел право од 16:30 на тема одговорноста на извршителите во Република Македонија. И која е одговорноста, што покажуваат истражувањата? Истражувањата покажуваат дека самите корисници на услугите на извршителите не се доволно заштитени, односно институтот одговорност на извршителите не е доволно правно уреден и концизно уреден, за да може да кажеме дека оштетените ќе добијат на вистина правичен надомест за претрпената штета од вршењето на недозволени действија од страна на извршителите. Значи, мојот труд се однесува, односно представува едно истражување, за да се увидат резултатите од второто пребројување на бројот на синдикатите и бројот на работодавачите од аспект на репрезентативност, и со тоа да се увиде кои правни субјекти и во синдикализмот, и во асоциацијата на работодавачи имаат право да се вклучат во колективното преговарање и да бидат подписници на колективните договори, но и да бидат партиципенти во трипартитните тела во Република Македонија, каде што се одвива социјалниот диалог. Од моето истражување дојдов до заклучок дека главни играчи во социјалниот диалог во Република Македонија се Сојузот на синдикатите на Македонија и Организацијата на работодавачи. Значи, на ниво на територија на Република Македонија имат стекнато репрезентативен статус само овие две асоциации, односно Синдикат и Издружение на работодавачи, додека другите асоциации на работодавачи, а ги има 10, само една има статус на репрезентативност. Ова укажува на фактот дека Законот за работни односи мора да се менува во делот на критериумите за репрезентативност, бидејќи процентот за добивање на репрезентативен статус и учество во социјален диалог и колективно преговарање, процентот е премногу висок, треба да се спушти цензусот и да речеме на ниво на држава за синдикати од 10% да се симне на понизок процент. Дали тоа ќе биде 5, 7, 8%, тоа ќе проценат самите субјекти, а асоциациите на работодавачи исто така треба да го симнат цензусот за добивање на репрезентативност, се со цел да се даде шанса и на помалите субјекти во социјалниот диалог да бидат играчи и дел од социјалниот диалог во Република Македонија. Вака се сведува дека генерално социјалниот диалог се одвива помеѓу два субјекти, Организација на работодавачи и Сојузот на синдикатите на Македонија. Добро ли е што е во последниот месец гледаме подпишување на договори меѓу синдикатите и владата во врска за зголемување на платите? Како да не? Секој покачување на платата е добро. Сега е друго, можеме да анализираме од еден друг контекст. Дали моментот, актуелниот момент, бидејќи сме пред референдум, значи, политички процес, важен политички процес во државата, процес на приближување на Македонија кон ЕУ, дали е моментот згоден, но секој пат субјектите си се борат за добивање на поголем колач за тоа што се борат, за тоа што постојат, во случајот и синдикатите. Така да, јас мислам дека
ова покачување на платата на здравствените работници и на секој друг е за поздравување, но го абстрахирам во моментот процесот, политичкиот процес наречен референдум. Значи во тој дел да го трнеме сето тоа, значи во тој случај значи би било добро да платите во сите сфери од општественото живење треба да бидат репер и да растат на повисоко ниво. Добар ден. Мо пожелуваме на организаторот успешна работа и афирмирање на Гоце Делчев како еден од поновите универзитети во Република Македонија во рамките на тоа и на правниот факултет. Драго ми е што денеска сум овде во Штип, поканет сум како гостин на конференцијата, која е пета поред, и мојата задача, така да речем, денешна е да изложам неколку тези, да изложам неколку аргументи зошто на Република Македонија е потребно да работи и донесе граѓански законик на Република Македонија како еден од трите столбови на кои се засновува правниот систем и поредок на секоја модерна и современа држава. Посебна ми е чест што денеска имам таа привилегија тие мои размислувања овде да ги изложам, затоа што по многу нешто сум поврзан со Штип и со Источна Македонија. Овде, во овој убав град, ги поминав моите најубави години од моето школување на ниво на средно образование. Завршив учителска школа, ја имав привилегијата да имам прекрасни професори, кои и ги внесоа основите за тоа да развива човек понатаму и повисока, така да речеме, надградба, за да биде еве на крајот на кариерата и професор на универзитет. За пошироката јавност, која не ме познава, јас сум професор Галев, професор на правниот факултет Јустинијан I во Скопје при универзитетот Свети Кирил и Методи. Повеќе од 40 години поминов на правниот факултет во Скопје. Сега сум во пензија, условно речено одмарам, и по образувањето со Штип, кое го носам од средношколските денови, ме поврати овде во Штип, после завршувањето на мојот активен професионален ангажман на факултетот, бев поканет од ректорот на Универзитетот Гоце Делчев во тоа време. 4-5 години бе вклучен во наставата на правните студии. Во тоа време дел се држеа во Кочани, дел се држеа во Скопје. Со еден збор, добро е тоа што го прави правниот факултет, само така се прави афирмација на институцијата, за неа се дознава и надвор од не само од Штип, туку и надвор од Република Македонија. Данас е овде веќи број представника Правно факултета у Нишу кои имају ту част и задоволство да буду учесници ове изузетне конференције. Ми истовремено желимо да нашим домаќинима честитамо овој мали јубилеј и веруемо да ќе још дуги низ година организовати овако успешне конференције. Тема мог рада се односи на уставну заштиту људских права и у том смислу биће речи о улози судова, уставних судова, заштитника грађана и других институција који имају важну улогу у заштити људских права. Мој фокус ће бити Република Србија, али су то теме које негде имају универзално значење, тако да верујем да има доста заједничких тачака са правним системом Република Македонија
i otprilike su negde i problemi isti, izazovi isti, tako da verujem da će to otvoriti jednu važnu diskusiju nakon izlaganja. Makedonija dobila najgolemi kritiku od na reformi telopravosudstva. Tako je. Upravo je kod nas u toku proces izrade ustavnih amandmana i u tom kontekstu prepoznata je prvenstvena potreba da se menja deo koji se tiče sudstva. Naše ministarstvo pravde i u januaru ove godine objavilo predlog amandmana. Nakon toga je otvorena javna rasprava. Međutim, mnogi teoretičari, profesori su blago rečeno bili razočarani onim što su videli, jer zapravo nisu u potpunosti ispunjene očekivanja kada je reč o ostvarivanju nezavisnosti i nepristrasnosti sudstva. Venecijanska komisija je svoj sud dala u junu mesecu i u skladu sa mišljenjem Venecijanske komisije naše ministarstvo pravde je obećalo da će pripremiti novi predlog amandmana ove jeseni i mi očekujemo da će sve preporuke Venecijanske komisije biti ispoštovane, što će u krajnju ruku biti i veoma korisno za sve nas kao građane, jer nepristrasno i nezavisno sudstvo mora da bude stup zaštite ljudskih prava, a od toga benefite imamo svi mi kao građani. Ali su problemi svakako vrlo slični, da ne kažem identični, ali nadamo se da će u nekom narednom periodu to biti prevaziđeno. Мојата тема е за комуникацијата и за ролята и мястото на фалшивите новини в нашия свят. За мен е удоволствие да участвам в конференциите на университета Гоце Делчев, тъй като самият университет заявява все по-интересно място в своите разработки и се превръща в все по-интересно място за науката както на Балканите, така и в прогресивния свят. И наистина, аз съм убеден, че темата за промените в глобалния свят всъщност ще допренесе нашия свят не само да се промени, но и да стане по едно по-хубаво място, за което водеща роля естествено има науката, което е един съществен елемент в нашата съвременна комуникация. От тази гледна точка, заради активността на този университет по темата, той се превръща в все по-интересно място за научната област, а предполагам и за прогресивната общественост.